Никнува нова улица во централното градско подрачје во Делчево. Со започнување на оваа улица, затворениот градски пазар, кој исто така е во изградба, станува реалност. Всушност, станува збор за изградба на улица 3, која ќе го поврзува новиот градски пазар, односно улицата Индустријска со пешачкиот мост на река Брегалница. Денес увид во работите изврши градоначалникот Горан Трајковски, кој истакна дека изградбата на новата улица ќе даде квалитетно сообраќајно поврзување и ќе отвори нови перспективи за развој на овој дел од градот, кој е во централното градско подрачје, но со децении стои неуреден и запоставен. Изградбата на оваа улица ќе допринесе за квалитетно сообраќајно поврзување во овој дел од градот, но исто така ќе даде поттик и за развој на овој дел од централното градско подрачје, кој што со децении остана неуреден, запоставен и неразвиен. Односно, станува збор за изградба на улица 3 во централното градско подрачје, која што е проектирана за изградба во должина од 370 метри, ширина на коловозот 6 метри, ширина на тротуарот 2 метри со цела подземна инсталација и два асфалтни слоја. Вредноста на проектот изнесува 7.439.900 денари. Поголем дел од средствата, односно 5.266.748 денари, се обезбедени како заем преку проект на единица на Министерството за финансии и проект за подобрување на општинските услуги МСИП-2, финансиран преку Светска банка. Останатите средства се обезбедени по пат на кофинансирање од буџетот на Општина Делчево.